Ме радува фактот што граѓаните сѐ повеќе пројавуваат интерес за посета на нашата фабрика, а ние како лидери на пазарот сме должни и обврзани да ги едуцираме како вистински и правилно да го препознаат квалитетот кој што го конзумираат секојдневно. Целта на овој отворен ден е токму тоа, едукација преку одговарање на сите отворени прашања и евентуални дилеми кои би ги имале нашите потрошувачи, со цел да ја зајакнеме нивната доверба. А од друга страна, довербата пак е и тематика на овогодинешниот Меѓународен ден на квалитетот, во смисол градење на партнерски однос помеѓу сите засегнати страни. Потрошувачите, добавувачите, вработените, регулаторите, акционерите и нормално и општеството. Бимилк како компанија која е лидер на пазарот во Македонија со млеко и како компанија која годишно преработува повеќе од 40 милиони литри млеко, ги има имплементирано и инкорпорирано најстрогите светски стандарди кои гарантираат производство на безбеден производ, гарантираат заштита на животната средина и гарантираат здраво и безбедно работно место за нашите вработени. Во тој контекст би сакал да нагласам дека под поимот квалитет ние во Бимилк подразбираме контрола на сите процеси во работата на нашата компанија, а системите за управување со квалитетот се така подесени да ја следат сега целата активност од прием на сурово млеко преку производство, дистрибуција и продажба. Убеден сум и дека денешните посетители ќе се уверат самите во тоа. Ви благодарам.